Одбележани 97 години од завршувањето на Првата светска војна, на српските гробишта во Битола денеска во организација на Владата на Република Србија им беше оддадена почит на загинатите во оваа голема војна. На 11 ноември 1918 година, точно во 11 часот, во Париз беше потпишано примирје, со што се стави крај на големите непријателства. Poruka koju šaljemo odavde je uvek poruka mira, poruka da se nikad ne ponovi, ali i da se ne zaboravi, jer to dugujemo onima koji su se dali svoje živote za slobodu i za ovo što danas uživamo, ovo što živimo u miru. 97 godina je od momenta kada je potpisano primirje u Parizu, 1918. godine. Za dve, tri godine, znači 1918. ćemo obeležavati stogodišnjicu i nadamo se da će do tada biti još, da ćemo biti još brojniji i da ćemo svi zajedno poslati opet istu poruku, uvek istu poruku, poruku mira, poruku zajedništva, poruku tolerancije, poruku da samo zajedno možemo sve i da nikada rata više ne bude. На српските гробишта во Битола почиваат телата на околу 2000 српски војници, но нивниот број на македонскиот фронт е многу поголем. Ovi ljudi kojima odajemo počast prepoznali su to zlo. 1916. godine, daleko od svojih domova, daleko od svojih kuća, nisu razmišljali o svojim životima. Samo o tome kako zlo pobediti. Kako zlo ne samo pobediti, kako zlo uništiti. На споменикот чест на паднатите борци со полагање на свежо цвеќе им оддадоа бројни претставници на амбасадите во Република Македонија, како и претставници на локалната самоуправа.